Google го лансира Gemini 3, најмоќниот модел на вештачка интелигенција досега. Алфабетовиот Google вчера ја представи новата верзија на својот модел на вештачка интелигенција, Gemini 3. Новата генерација пристигнува 11 месеци по Gemini 2 и треба да ја зацврсти водечката позиција на Google во витрката. Главниот извршен директор, Сундар Пичај, го опиша Gemini 3 како нивен најинтелигентен модел досега, нагласувајќи ја неговата доминација на референтните листи за перформанс. Интеграција во Google Search од првиот ден. За разлика од претходните генерации, Gemini 3 е достапен во производи кои носат директен приход уште од самото стартување. Главниот архитект за Корајка Вукчоглу, подвлече дека овој пат моделот е интегриран во Google Search уште од првиот ден, нешто што претходно траеше со месеци. Gemini агент за комплексни задачи. Корисниците на премиум предплатата ќе можат да го користат Gemini 3 во специјален режим. Google представи и Gemini агент, алатка што може да извршува задачи составени од повеќе чекори, како организирање на корисничкиот имейл инбокс, резервирање патувања, управување со секојдневни активности, нови предизвици за издавачите. Google ја редизајнираше и Gemini апликацијата, која сега генерира одговори во форма што имитира вистинска веб страница, што представува удар за интернет издавачите. Подпредседателот за апликацијата, Џош Вудворд, демонстрираше како Gemini може на барање да создаде галерија на Ван Гог со контекст за секое дело, генерирајќи интерактивно корисничко искуство. Antigravity, платформа за автоматско програмирање. За бизнис корисниците, Google го лансираше новиот производ Antigravity, платформа за развој на софтвер на која агентите самостојно можат да планираат и извршуваат задачи за кодирање. Проектот Прометеј. Џеф Безос се враќа како коизвршен директор на стартап од $6 милиарди. Џеф Безос, основачот на Амазон и еден од најбогатите луѓе во светот, ја лансира новата стартап компанија за вештачка интелигенција наречена Проект Прометеј, каде што ќе ја води како коизвршен директор. Ова е негова прва формална оперативна улога откако се повлече од Амазон во јули 2021 година. Најдобро финансиран стартап. Проектот Прометеј стартува со финансирање од $6,2 милиарди, делумно од самиот Безос, што го прави еден од најдобро финансираните стартапи во рана фаза во светот. Новата компанија влегува во преполниот пазар, надпреварувајќи се со гиганти како Google, Meta, Microsoft и пионери како OpenAI и Anthropic. Фокус на инженерство и применета Проектот Прометеј се фокусира на технологија што се совпаѓа со интересот на Безос за Вселената, Blue Origin. Компанијата се фокусира на што ќе помогне во инженерството и производството во голем број области, вклучувајќи компјутери, воздухопловство и автомобили. Коосновач и коизвршен директор на Безос е Вик Баџач, физичар и хемичар кој тесно соработуваше со Сергеј Брин од Google во истражувачкиот потфат X. Учење од физичкиот свет. Проектот Прометеј е меѓубранот компании фокусирани на примена на вештачката интелигенција во физички задачи. За разлика од големите јазични модели кои учат преку анализа на дигитален текст, новите компании се фокусираат на системи кои можат да учат од физичкиот свет преку обиди и грешки. Со финансирањето од $6,2 милиарди и со скоросто вработени, проектот Прометеј има предност во скапата витрка.